Почитувани гледачи, го продолжуваме серијалот Другарување со литературниот клуб Копнеш. Во оваа емисија имаме уште една гостинка, тоа е Марија Хаџипаунова Данилова. Да. Добро дојдовте. Добро ве најдов. Благодарам за поканата. Марија, од кога почнавте да пишувате поезија и активно да бидете член, дел од литературниот клуб? Па, видете, тоа секој во себе си носи, дали е тоа поврзано со ген или е тоа некое природно, некоја дарба или било што. За мене уметноста, литературата и комплет уметноста се од многу одамна. Можам да кажам дека првите почетоци уште од моето најрано детство, кога бев член на библиотеката. Библиотеката тогаш се пресели во мое време, кога бев мала, се пресели во културниот дом кој го изградија тогаш. Мислам, беше многу одамна изграден, ама тогаш библиотеката почна да функционира. А благодарност, сега ќе ги спомнам двете библиотекарки, тетка Лозена и тетка Мира. Тетка Мира беше задолжена за детскиот оддел, а тетка Лозена беше за литературата за возрасни. Така убаво разговараа и така убаво се однесуваа со нас децата и убаво ни раскажуваа за книгите и уште тогаш ги засакавме. Ќе ги спомнам, редно е да ги спомнам и моите први учителки. Учителка ми беше Радка Карова. Знаете, едно време културни случувања во Кочани се беа на главните државни празници. 1 мај, 11 октомври, 29 ноември, Денот на Републиката. Тогаш се организираа во очи на празниците, се организираа свечани академии. Така ги вика, свечани академии, кога настапуваа литературни секции, имаше литературни читања и други културни случувања. Па, ќе кажеме една анекдота. Кога бев прво одделение, таа академија се случуваше во сегашниот мултикултурен центар. И благодарение на мојот јак радиофоничен глас, учителката ме стави и ми даде песна да рецитирам. Кога јас застанав таму, ама не се гледав многу на бината. И сите се прашуваат кој рецитира, чиво е ова дете, па не се гледа од каде токав глас. Од тогаш почнаа моите први почетоци на рецитирањето, а самата желба и, како да кажам, инспирација за пишување се доаѓаше со текот на времето, со разговор со моите професорки. Имав една прекрасна професорка од пето одделение, таа беше скопјанка по потекло, меѓутоа тука живееше. Морам да ја споменам, толку беше природна и толку добро се однесуваше кон нас, така што идеите за пишување сами доваѓаа, непосредно сами доваѓаа. Инспирација добивав обично ноќе, кога легнеш и кога ќе почнеш да фантазираш. Среќа што бевме до главна улица и неонското светло беше директно над мојот кревет, така да кога ќе дојдеа добри мисли, почнував да пишувам. Па, пишував и поезија, меѓутоа таа поезија беше од моето, како да кажам, кога си тинејџер, таа своја интима не сакаш многу да ја експонираш. И не си ги читав само за, како да речам, за еден ужи круг пријатели. Па, се бавев и со музика, сакав многу да пеам,
одев и у Нижо музичко училиште, завршив, меѓутоа судбината ме префарли да се префрлам на техника. Техниката со литературата се кочи. Не можеш и едното и другото. Или си ја работиш техниката, или од литературното. Не ти бара тамо да пишуваш, да изразуваш убави мисли, него мораш само конкретно со цртежи многу работи да решаваш. Одев у литературниот клуб повремено и ги следев нивните, навистина имаше што да се слушне и што да се научи. Со текот на времето, еве сега кога дојде период кога нема време ни за литература, ни за литературни дружења. Меѓутоа времењата се менуваат. Така да сега сум активен член на литературниот клуб Копнеш. Литературниот клуб е еден вид прибежиште и на некој начин сидро на една уметничка душа, која талкајки и пловејки се стреми да се укотви во мирни води. Чувството на спокој, посебно изразено, кога знаеш дека и после многу лутања некаде припаѓаш. Многу е битно тоа чувство на припадност. Па имам пишувано поезија, пишувам и сега. Некој ќе рече, не си прав писател или не си поет ако немаш издадено книга. Не се слагам со тоа. Знаете, во последно време, кај нас, јас сум лично многу голем критичар кон самата себе. Гледајќи денес што се пишува и публикува, кај мене се јавува некој вид отпор и тежнење кон совршенство, кое има трновив пат и може да се постигне само со многу труд, но и не само труд, и посебни чувства, но и дар од Бога, за да се пронајдам и да го презентирам човекот во мене. Имајќи предвид дека сте со сродни души, би рекол, во литературниот клуб Копнеш, колку е лесно да се создава, да се твори? Па, видите, во контекст на ова што го зборувам, а повеќе кога чувствата ќе те надвладеат, живееме во многу чудни и немирни времења. Инспирацијата ја добивам пак ноќе, кога или може да се напише, или нешто го оставам за после. Се надевам дека натаму ќе успеам и ова што го пишувам и некои други работи да го публикувам и да биде достапно на нашата, барем кочанска јавност. Би сакала сега да ви прочитам дел од моето творештво. Да. Пред малку, минатиот месец, беше празникот на виното. Една песна «Вино и љубов». Полна чаша, пурпурна течност, капки надеж за душата, што трепери и изчекува изгреј сонце. Миг на восхит и Копнеш. Виното ја грее душата, немирот талка наоколу, се стопува во виорот на ветерот, заедно со звукот на љубовта и блескавата искра на надежта, споменот останува недопрен. Така сакам и имам на моменти инспирација да пишувам поезија која е инспирирана од натрешните чувства, од чувствата. Има ли поврзаност некогаш можеби со родниот крај, со има, чувства? Има. Би сакала уште една песна да, бидејќи јас едно време бев иселена во Америка, ама се вратив и сите ме прашува зашто дојде. Па се вратив, на кого ќе оставиме Македонија? Каква иронија што ни се сега случува. Младите нагло бегаат. Не знам, нека ни Бог биде на помош да младите почнат да размислуваат дека никаде не е исто како дома.
уште една песна ќе ви прочитам. Виножито на љубовта. Во мислите постојано ги превртувам по жолтените страници од минатите спомени за Ангја, Билјана, за Фросина, за Ленка, за мачните и проколнати времења, кога Тугинес посегнувал рака по нашите убавици и убавини. Ги сакам боите на љубовта во мојот роден крај. Никаде во светот планините не се толку зелени во пролет, ниту пак толку волшебни и разнобојни во есен. Нежните бои на пролетта, во цветовите на разбудените дрвја, пространите, огледално сјајни оризови полиња, чиниш непрегледни езерски бранувања, зелени во пролет, златножолти и пурпурни во есен. Никаде небото не е толку сино и чисто. Синилото на небесната шир, распослано со нежни облачења, кои безгрижно танцуваат заедно со птиците во лед. Ги сакам боите на детските насмевки. Никаде во светот момите не се толку убави и стројни. Нивните насмевки, нежен трепет за нашите срца, а нивната весела песна, нежен допир на нашите души. Заедно сплотени, понесени од младинска полет, нежност и љубов, сме уште пободри и поистрени во тежнењето, со љубов и слога да истраеме и обстанеме на нашите вековни огништа. Колку дружењето во литературниот клуб Копнеш ви овозможува да ова што вие го создавате го слушне пошироката публика, не само во Кочани, туку можеби и настрана? Па видете, благодарение на вработените во нашата матична библиотека Искра, нашиот клуб поетски е доста активен и за сите празници се собираме и читаме. Предходно даваме песни кои се издаваат во билтени за празниците, а потоа ги читаме. Покануваме и млади членови и исто така ги почитуваме и уште постарите членови и од мене и од нас, да бидеме сите заедно да се дружиме и да твореме, затоа што светот останува на младите, ама сета она енергија и предходни спомени или предходни навики во дружењето потекнуваат од старите, така да на еден куп се и младите и старите. Може ли да ова ваше искуство, знаење го пренесете на помладите преку ангажирање можеби на некакви литературни секции во училиштата? Некогаш го имаше тоа? Да, имаше, уште постои, да речеме во месецот на книгата ние посетуваме и читаме поезија заедно со активните млади членови во школите, во основните училишта, во средните училишта, постои тоа дружење. Еве моментално јас имам некоја идеја да се направи еден ден за дружење во библиотеката. Тоа го насловив како кафе пауза со омилените стихови. На еден начин ги поканувам сите оние што сакат да се дружат пред се, што пишуваат, ама и оние што само читаат и имаат своји омилени автори, да повелат во тој ден кој ќе биде нагласен во библиотеката, да се дружиме, да го истакнеме она убавото во нас, да го пренесеме на младите генерации убавото во нас, убавината наша, дека не е само соно да одеш на страна и да работиш, да печалиш. Не е убаво сите да станат само машини, не ни требат машинерија без чувства. Чувствата се многу битни. Многу битни оние чувства на почит. Прво само почит кон самиот себе си, почит
кон најблиските, не само од фамилијата, соседите, пријателите. Па знаеме како се дружеле нашите стари порано. Се дружеле многу, не само на оние улични средби, малцки средби, па се дружеле, литературни читања имало и порано, имало и гранки. Мораме да се потрудиме, Кочани беше на времето многу активен град, да активираме пак. Да престане ова, да не го наречам, нека ми простат, лудило трка само за профит. Па што останува на крајот од животот? На крајот, кога ќе се свртиш и ќе видиш профитот е едно, летнале навака, наваму, важно е да останеш човек и да го задржиш во себе она чувство на вистина, убаво и љубов кон секого. Имате ли некаква евиденција колку творби досега имате создадено и дали тие можат да се вклопат во една стихозбирка? Па можат, ама јас би сакала, пошто имам некои материјали, многу ме повеќе интересира што се случи со нашиот град, каде замреа сите активности, што се случува. Јас по професија сум планер. Во последните години се прават катастрофални грешки. Порано се правеа самото проектирање на самиот град. Многу е важно, проектирањето на градот е психолошка работа. Мораш да го направиш да ти биде убаво. Кога ќе излезеш да ти биде убаво. Има некои случувања сега што просто иритираат и ги врзуваат луѓето да седат внатре. Кога ме прашавте за поезијата, ќе издадам. Ама ви кажав, јас сум перфекционист, мора да биде стварно тоа нешто, кое ќе го напишам да сакаат да го читаат, пошто порано се пишува, нели имаше, кога се издаваат книги, имаше некоја комисија што ги прочиташе и видеше дали треба таа книга да се публикува или не, или не е само да напишеш нешто, па да собира прашина некаде. Она што е напишено да биде школа и за некој што ќе го чита тоа, да му возврати чувства, да добие взаемно чувство, да после и самиот продолжи да со самото она што го има во себе да пишува. Дали дружењето во литературниот клуб Копнеш подсвесно можеби е еден вид замена за тие некогашни малски дружења? Па да ви кажам искрено да. Еве, јас ви кажав дека осеќаме чувство на припадност, некаде припаѓаш. Ние веќе заборавивме на дружењата. И оние луѓе што одат на работа, одат само, ама се пазат од оние разнишање меѓу човечки односи. А кога си веќе пензионер, сите забораваат на тебе. Им сметаш на децата, им сметаш некои што имаат внуци се ангажираат, меѓутоа се си има свое место. Убаво е литературниот клуб е еден вид. Кога ќе појдам таму, осеќам чувство на припадност. Многу ми е жал и ќе ги споминам нашите незаборавни. Мене, Катерина, ќе ја спомнам Катерина Рунтева, Маре дојди во клубот. Јас не сакав, викам, немам време, не ги познавам, не ќе дојдеш. Канго беше исто член. Па кога ќе се дружевме, заборававме, ќе седнеш и забораваш, веќе дошло време да си одеме, а уште немаме искажано она што треба. По тоа се добиваат најубави, од тоа дружење се добиваат најубавите инспирации и за пишување и за се. Подмлог доаѓа во клубот, веројатно се трудите да... Има млади деца, пишуваат многу интересно и убаво. Да, јас сум среќна што има деца што доаѓаат во клубот, да. Има ли можност да ги привлечеме уште повеќе младите, бидејќи веројатно има многу талентирани кои што се уште го чуваат тоа само за себе? Па јас мислам или со родителите, разговори со родителите или ова кога го слушаат родителите, самите да ги донесат децата во литературниот клуб, а и највеќе првенствено преку самите нивни професори да им створат љубов, како што одем љубов кон поезијата, кон уметноста, кон пишувањето. Одејќи низ школите гледаме дека се трудат, има доста добри наставници што се трудат на децата да им и се успешни во тоа. Љубов кон поезијата, има многу деца што пишуваат. Пишувајќи поезија го очувуваме, го задржуваме и јазикот. Како еден од најглавните карактеристики на нацијата.
Знаат ли младите, дали доволно го познаваат јазикот денес? Да, гледам дека пишуваат добро со залагање на нивните наставници. Да. Доста се писмени, многу пописмени од нас постарите. Па што, бидејќи се минува времето и на некои работи се заборува кога не го често употребуваш. Почнавте со поезија, пишување, меѓутоа професијата ве однесе во техничките науки. Може ли да се направи некаков спој меѓу литературата и она што едно време вика, практично јас сакам и многу и музиката, ги сакам и танците, и го сакам и фолклорот, се сакам, од се пробав, се одев, меѓутоа не можеш секаде да стасаш, не може, има лимити, има физички лимити. Едно време вика, пошто јас, мојот професор од музичкото училиште, ќе го спомнам, страшен педагог беше, да студирал далеку во Загреб, меѓутоа си го сакаше Кочани и остана во Кочани и правеше невозможни работи. Ние ретко каде од Македонија први имавме оперети. Изборуваме за Ристо Јуруков, да. Еден момент ми рече, твојот глас е само за оперско пење, ти немој да одиш на нешто друго, само на опера да одиш. Па, дојдов во дилема. Знаете како е она по старите, поготово дедо ми и баба, оперски пејач, така со такви зборови. Татко ми, мајка ми не ми се меша, а сепак отидов на архитектура, бидејќи викаат дека архитектурата е смрзната музика. Така се, па затоа па мојот син се, видите, не знам што да речам, дали е тоа судбина. Еве, јас не отидов во оперско пење, ма затоа мојот син е сега оперски пејач. Значи, се тоа врте. Мојот татко некој пат бил успешен, имаше страшен тенор, пеел во Соколаната, кога имало такви музички средби. Доскоро оние постарите вика, каков глас имаше. Чичко ми исто во Америка беше пионер на македонското дружење со музика. Така, генот си е тоа. Јас сум среќна што целата моја енергија ја посветувам на убави работи, кон уметнички работи. И то треба да сите кај нас она што е затворено да го изложуваме, да не ги криеме нашите чувства кон поезијата, кон музиката, кон дружењето пред се. И при крајот на овој разговор да се вратиме повторно на поезијата. Колку често се раѓа една идеја за да се создаде една творба? Па, кај мене зависи од чувствата. Само не сум секој пат расположена да го земам пенкалото и да пишувам. Кај мене инспирацијата доваѓа највеќе од чувствата. Ако седнам и да речам сега ќе пишувам, не можам, не ми иде тоа. Треба да си инспириран од внатре нешто да те натера за да пишуваш. Верувам дека ќе дојде време кога ќе го види светлото на денот она што вие го имате создадено во една збирка. Па јас се надевам, времето многу брзо минува, некако многу брзо ми поминува, дали е тоа возраста, се надувам дека ќе излезе нешто. Сега уште има доволно време, нели? Ви посакувам успех во тамошното творење и повторно да биде повод токму излегувањето на една стихозбирка. Благодарам многу.